Спортски поздрав, почитувани гледачи на М-Нет телевизија, ново издание од спортскиот магазин Трибина, каде што ќе анализираме на се она што досега го видовме во изминатите 5 одиграни кола во втората македонска фудбалска лига. Ќе направиме еден пресек, ќе видиме како одигра досега второлигашите, кои екипи се во резултатска криза, дали има изненадувања, ќе видиме како всушност досега изгледа табелата и што може да очекуваме во следното коло, меѓутоа и во текот на самата сезона. Спомнав досега 5 одиграни кола, кои што во рамки на втората македонска фудбалска лига. Она што можам да го спомнам од новата сезона, дефинитивно дека имаме доста голем број на погодоци, речиси на сите надпревари видовме погодоци, на неколку надпревари само немаше погодоци. Она што можеме да кажеме дека од аспект на ефикасноста на постигнати погодоци, дефинитивно оваа сезона, барем во она што досега го видов на овие 5 кола, е на едно високо ниво, затоа што гледаме дека на некои надпревари имаше и по 7, 8, па и 9 погодоци, што само по себе укажува дека оваа сезона ќе биде навистина неизвестна, конкурентна, кога е во прашање и борбата за првите места кои што водат кон првата македонска фудбалска лига, меѓутоа кога е во прашање и борбата за опстанок во втората македонска фудбалска лига, бидејќи поради кратењето на лигата, тој претходно го зборувавме во претходните изданија на спортскиот магазин Трибина, 5 екипи директно ќе испаднат, а 3 ќе играат бараш. Токму тоа и го прави да оваа сезона гледаме доста навистина неизвестна сезона и фактот дека голем број на екипи за жал ќе мора да ја напуштат втората лига и да се преселат во трета лига веќе за следната сезона. Ќе започнеме со анализа на сите 5 кола, меѓутоа ќе направиме прво анализа на претходното пето коло, да ги видиме резултатите од претходното пето коло, па ќе се навраќаме наназад со цел да видиме како одигра екипите досега и кои екипи каде погрешија, можеби некои екипи кои што тргнаа доста добро како тимот од Гевгелија Кожув, ќе видиме Беласица во една перфектна улога која што има, која што најави амбиции за влез во прва лига, како и екипата на Брегалница, кои што се перфектни тука и Шкендиот Рачинова. Меѓутоа најпрво да ги погледнеме резултатите од претходното пето коло и секој ќе се враќаме наназад се до последното или до првото коло кое што беше одиграно, со цел да видиме како одиграа досега овие екипи. 16, спомнав поради кратењето на лигата, екипите од 16-тото до 12-тото место директно испаѓаат од втора лига, а пак екипите кои што ќе завршат на 9-то, 10-то и 11-тото место ќе мора да играат бараш за можен опстанок во втората лига. Овде предлагам да ги погледнеме резултатите од претходното пето коло. Можеби кога ќе го погледнеме сето она што се случуваше во претходното коло, само во Охрид и во Радовиш немаше погодоци, бидејќи Охрид и Кожув одиграа 0-0, додека пак екипите на Детонит Плачковица и Шкендија Рачинови со така одиграа 0-0 и всушност овие два надпревари се единствените кои што во претходното коло завршија без погодоци, а досега без погодоци заврши надпреварот во Штип во рамки на првото коло кога Брегалници и Кожув одиграа 0-0. Кога зборуваме за претходното пето коло и за она што практично се случуваше на надпреварите од ова пета рунда, екипата на Слога Виница веќе влегува во резултатска криза, или можеме да кажеме дека е влезена во резултатска криза од причина што веќе тимот кој што го води штипскиот стратег Емил Грнев има 3 порази во низа. Последниот пораз беше на домашен терен пред својата верна публика од фаворитот Беласица со резултат од 1-2. Новаци забележа минимална, но голема победа за нив, затоа што тимот сега игра во една многу подобра сезона или многу подобар фудбал за разлика од претходната сезона, со влезот на новиот спонзор, со самата реорганизација во клубот, со новите засилувања. Новаци забележа, како што кажав, минимална, но голема победа над Тетекс и пред во самата табела на резултатите од претходното пето коло. Всушност овде може да приметите дека веќе и Брегалница е таа која што заврши или триумфираше против Каменица во македонска Каменица со 1-3. Преспа Вардар Неготин. Ово беше дуел кој што се играше во Ресен и всушност беше дуел на две екипи кои што бара рехабилитација после тој голем пораз кој што го има и едните и другите. Знаете дека во претходното четврто коло Преспа во Ресен, односно во Гевгелија доживеа вистинска катастрофа откако загуби со 7-1, а пак Вардар Неготин на домашен терен доживеа исто така вистинска катастрофа откако загуби со 1-8 од Каменица Саса.
Во овој дуел, јас ќе го наречам дуел на рехабилитација, Вардар Неготино беше подобар од Преспа со 1-2. Она што го спомнам, Охрид Кожув 0-0, сега Скопје го имаме со победа. Ова е дуел кој што дефинитивно ќе биде запишан како една негативна страница во историјата на победа, еден голем пораз кој што го претрпе тимот на победа. Ова беше дуел на два поранешни прволигаши, меѓутоа Скопје издоминира тука. Цехот на ваквиот голем резултат го плати тренерот Стојанче Дудимаговски, кој што си поднесе оставка. На негово место е назначен Филип Мирчевски, кој што ќе ја води победа, меѓутоа не е само проблемот тука тренерот. Играчите може по квалитети не е така лош. Тимот млади со неколку повратници, меѓутоа победа има пред се многу големи финансиски проблеми, проблеми во самата структура на клубот кој што и како влечат веќе од минатото, и ете таа победа која што веќе сезони наназад се бори за опстанок, дури играше и бара за опстанок, меѓутоа ова сезона ќе биде навистина тешко, како што кажав, поради кратењето на лигата. Големо Конјери е единствениот тим кој што и натаму нема триумф, нема ниту бодови, загуби на домашен терен од Осогово со 0-2, претходно спомнав за надпреворот помеѓу Детонет Плачковица и Шкенди Рачинов Радовиш 0-0, и она што го спомнав во Виница, екипата на Слога беше поразена од Беласица со резултат од 1-2. Ова беше одиграно во рамки на петото коло, и всушност ова се резултатите кои што може да ги видите. Она останува нели оној тежок болен пораз за победа од 8-1 на стадионот Железарница во Автокоманда, дефинитивно ќе биде забележан како пораз кој што ќе остане негативно запишан, една негативна страна во историјата на победа. Дефинитивно фудбалската прилепска гордост е на некој ниво кое што е далеко од тоа кое што треба да биде. Јас накратко ќе ги искоментирам и самите резултати од претходните кола. Во рамки на четвртото коло Беласица под рефлектори 7-0 го доби Детонет Плачковица, Тетекс со 2-0 славеше над Слога Виница, Шкенди Рачинова со 4-0 славеше висока победа над Големо Конјери, Осогово Скопје надпрво, кој што потоа тимот од Кочине се жалеше и на судиската арбитража, меѓутоа загуби со 2-3 од Скопје. Тој надпрво кој што го спомна Вардар загуби дома во Неготино со 1-8 од Саса, Брегалница 4-2 Новаци, надпрво кој што го следевте на телевизија преку Пресврт Штипини беа подобри. Потоа победа Охрид 2-3 и Кожув со Преспа 7-1. Ова беа резултатите ова четврто коло. Еве ги и пред вас на самата табела, може да ги видите резултатите. Полесно е да ги воочите овие резултати за кои што зборував. Може да видите дека тука е онај голем пораз кој што го имаше Преспа. Меѓутоа тука е онај голем пораз на Вардар Неготино. Дефинитивно овие се порази кои што се и меѓу најголемите во историјата на втората македонска фудбалска лига. Брегалница тој надпрво го доби, како што кажа, преку Пресврт. Шкенди Рачинов воопшто немаше проблем со Големо Конјери. Осогово тука водеше, па загуби преку Пресврт. Интересен надпрв, победа Прокоцка, 2 погодици предност на надпреворот против Охрид на домашен терен. Охриѓани успеа да го свртат во целост резултатот и да слават голема победа, затоа што рибарите, популарните рибари најави амбиции за влез во прва лига. И Беласица со 1-0 го доби надпреворот, кој што исто така го следевте на МН телевизија под рефлектори против Детонет Плачковица. Само еден погодок го реши надпреворот, искусниот Бојан Спирковски посна погодока за да екипата на Беласица слави против Детонет Плачковица во едно соседско комшиско дерби. Ќе погледнеме резултатите и од третото коло со цел затоа што многу полесно ќе биде да ја анализирам потоа табелата. Во рамки на тоа трето коло, кој што го одбележа исто така две големи победи. Овде ќе ја видите онаа голема победа на Брегалница на Тетекс, надпрва кој што се играше на денот на независноста на Република Македонија, 6-1. Исто така го следевте на МН телевизија. Детонет Плачковица надпрво кој што исто така го следевте на МН телевизија со минимални 1-0 ја доби Слога Виница. Стрелец таму беше Сашо Дуков, кој се постане атрактивен погодок. Беласица буквално го декласираше Големо Конјери со 1-7, Скопје Шкенди Рачинов 2-2. Ова е надпрво кој што видов исто така доста атрактивен, добра фудбал. Скопје имаше предност од 2-0, Шкенди Рачинов успеа во втори дел да дојде до 2-2 со неатрактивен погодок на Александар Ѓоргиевски. Од друга страна, Шкенди Рачинов новој надпрви работеше Љупчо Марковски Калц, кој што 25 години претходно беше тренер на Скопје. Охрид со 2-0 го доби Осогово, Преспа
буквално ја декласираше победа со 5-0, Каменица Саса со 1-3 славеше, односно Каменица Саса со 1-3 загуби од Кожув славеше во македонска Каменица, додека пак Новоци со 3-2 го доби Вардар Неготино во меч каде што тимото Неготино дојде со една голема негатива од 3 погодоци, меѓутоа успеа да се врати, но не доволно за да има комплетен пресарт. Ова се резултатите од ова трето коло. Ќе одеме да ги погледнеме сега резултатите и од второто и од првото коло и со тоа да направиме еден пресекен сублимат на се она што го имаме досега во втората македонска фудбалска лига. Како што кажав, голем дел од овие надпревари ги следите во живо на М-нет телевизија, со што ете како спортска редакција ја доловуваме ова атмосфера од второлигашки надпревари преку директни телевизиски преноси. Втората рунда донесе исто така интересни надпревари. Детони Плачковица го загуби надпреварот во Тетово, поточно тој надпреварот се играше во Јегуневце со резултат од 3-2 во меч каде што Детони Плачковица два пати доаѓаше во предност, на крај Тетекс направи комплетен пресврт, меѓутоа надпреварот го одбележа и 2 црвени картони за Радовишани. Слога Виница со 5-1 го декласираше големо Конјери, тој единствениот триумф кој што го има засега тимот од Виница. Шкенди Рачино со 2-1 славеше над Охрид. Ова е надпревар кој што се случи исто така преку пресврт и она што треба да го спомнам тука исто така, овој надпревар го следевте или на М-нет телевизија, каде што видовме навистина дерби надпревар на две екипи кои што претендираат за висок пласман. Можеби Шкенди Рачино не излезе јавно да зборува дека има амбиции за прва лига, меѓутоа има резултати кои што ќе го водат тимот кон прва лига. Охрид излезе јавно и кажа дека има амбиции за прва лига, меѓутоа тука го доживеа барем за сега единствениот пораз. Осово со 2-0 славеше над Преспа, победа со 2-0 ја доби, односно Каменица со тука имаше предност од 0-2, па во овој случај победа успеа да стигне до 2-2, имаше можности да сврти, меѓутоа исто така ќе забележи моментот дека Саса не реализираше еден пенал, така да беше ова навистина интересен надпревар. Саса Прокоцко 2 гола предност, победа дојде до 2-2, испушти неколку шанси за триумф, меѓутоа на крај двете екипи мора да се задоволат со бод. Кожув со 2-0 ја доби екипата на Новоци, додека пак во Неготино Брегалница славеше со 0-2 над Вардар Неготино. Беласица Скопје, ова надпревар кој што навистина беше надпросечен за втора лига, затоа што беше некој со налик на прволигашки фудбал. Скопје победе, потоа со 0-1 па дојде Беласица до 3-1, па на крај во финишот 3-2, надпревар под рефлектори на фантастична атмосфера, ми се чини дека слободно можам да речем публика имаше меѓу 900 до 1000-1200 можеби публика, навистина на фантастична атмосфера беше тоа тогаш на тој надпревар каде што ете видовме 5 погодоци. И одеме на крај да ги проследиме резултатите од тоа прво коло, да се потсетиме како всушност беше отворена новата сезона или првата рунда од втората македонска фудбалска лига. Еве ги пред вас резултатите. Вардар Неготино славеше со 2-1 над Тетекс, Брегалница Кожув надпревар кој што го следевте на М-нет телевизија, дуел на двајца штипски стратези кој што заврши без победник и всушност тоа беше единствениот надпревар без погодоци и оние од претходното коло во Охрид и во Радовиш, значи имаме само 3 надпревари досега без погодоци. Брегалница Кожув 0-0, Новоци со 2-0 ја доби победа во на Пелагонинско дерби, потоа Каменица Саса Осогово 1-1, Преспа доживеа пораз од Шкенди Рачиново со 0-3, Охрид Беласица 1-1 на Билиен извори, Скопје минимално со 1-0 ја доби Слога Виница на Железарница во автокоманда, а пак Детони Плачковица со 0-4 стартуваше против големо Конјери во надпревар каде што видовме 4 погодоци за славие на тимот на Горан Здравков. Овие резултатите, ове она како што досега одиграа екипите и практично што видовме и што она што го зборував на почетокот дека навистина многу погодоци се постигнати во рамки на тоа четврто коло, 40 погодоци, навистина гледаме дека имаме голема ефикасност, борбата која што кажав ќе биде доста неизвестна поради кратењето на лигата и всушност тоа прави да имаме навистина една неизвестна сезона. До сега имаме, како што кажав, една тренерска промена. Стојанче Дунимагловски си замина, цехот го плати со големиот пораз, на негово место е назначен Филип Мирчевски, 36 годишен стратег, млад тренер кој што ќе мора многу да поправа во победа. Меѓутоа, онова ќе се наврта на почетокот емисијата, не е само проблем резултатите кои што се рефлектираат, најголем проблем за овие резултати се финансиските проблеми кои што ги има клубот години наназад.
и самата организација имаше најави за спонзор кој што влезе па се откаже и така натаму, во еден тотален хаос се победа внатре, во она што можеме да дознаеме или што практично гледаме што се случува, меѓутоа ќе видиме колку и новиот млад тренер ќе може да се снајде во една таква ситуација и што всушност ќе може да направи со победа. Имаме неколку нови третолигаши, како што е Големо Конјери и Шкенди Речиново, кои што по долги години се враќаат. Слога Виница по неколку години камбек има екипата на Тетекс, кој што исто така се враќа по една година. Од сите овие екипи, Големо Конјери е тој кој што е во една многу лоша ситуација, барем за сега нема ниту еден освоен бод, само 2 постигнати погодоци, 22 примени. Победа во тотален хаос, како што кажав, Преспа исто така повратник после долги години. Меѓутоа, ете, во следното коло на градскиот стадион во Прилеп на Гоце Делчев ќе се соочат Победа и Големо Конјере во дуел од дерби или дерби практично дното на табелата на две екипи кои што досега немаат позитивен резултат или немаат триумф, па ќе се борат за прво сезонско славие. Ќе имаме можност да ја погледнеме самата табела и да видиме што практично од самата табела произлегува или што може да очекуваме кога е во прашање самата табела и ќе имате појасна и попрецизна слика за да видите што на што се случува. Гледате дека од самата табела тоа што претходно го зборував, тука има една техничка грешка, кај бројот 17 треба всушност да биде бројот 16, значи екипите позиционирани од 12-тото до 16-тото место или во случајот ако ова е конечна табела, ова би значило дека екипите како Саса, Слога, Преспа, Победа, Големо Конјери би испаднале директно од втората лига. Осогово, Тетекс, Вардар, Неготен во овој случај бидејќи тоа е бараш зоната 9-то, 10-то и 11-тото место би играле бараш за можен опстанок во втората македонска фудбалска лига. Промени имаме и во горен дел од табелата. Во овој случај ако ова е конечна табела, Брегалница би било нов прволигаш, Беласица и Кожув би играле бараш за можен влез во првата македонска фудбалска лига. Токму тоа прави да имаме една навистина интересна сезона. Ја анализираме самата табела. Брегалница и Беласица се перфектни во идентична форма. 4 победи, 1 реми, двете екипи немаат пораз и гол разликата му идентични на двете екипи. 15 постигнати со 4 примени погодоци кај Брегалница, 14 постигнати 5 примени кај Беласица, плюс 11 со плюс 9 гол разлика, 13 бодови. Следува Кожув. Кожув кој што го води младиот стратег Иван Варадиновски, ми се чини овој старт кој што го има Варадиновски сега во Кожув, наликува на кој што започна во Детони Плочковица. Ќе видиме колку и како ќе издржи Варадиновски таму, меѓутоа ова е налик на онаа сезона, можеби ќе е реприза на сезоната кога практично Детонит под негово водство немаше пораз на домашен терен, па дури во финишот на сезоната прими еден погодок. Ќе видиме она ми се чини дека Кожув одамна немал ваков старт во нова сезона, во ваква сезона, во вакви околности, во сезона во кој што кажав ќе биде доста неизвестно се обезби останокот и да се планира нели влез во прва лига, меѓутоа Кожув со 3 победи, 2 ремија, 12 постигнати погодоци, меѓу еден од најефикасни напади, само 2 примани погодоци, Кожув има најдобрата одбрана со плюс 10 позитивна гол разлика, 11 бодови на своето конто. Во идентична форма е Шкенди Речинова 3-2-0. 3 победи, 2 ремија, 0 порази, 11 постигнати погодоци, 3 примени, втора најдобра одбрана, плюс 8 гол разлика, исто така 11 бодови на своето конто. Следува Скопје, кој што пополека влегува во ритам. Знаете, во на изјава која што ја даде тренерот на Скопје, селектор на формираната У20 репрезентација Александр Таневски, вели дека пред надпреворот со Беласица, тоа што и рече дека, или по надпреворот практично, да рече дека тие немале толку многу време за подготовка, од причина што на 3 недели пред почетокот на првенството го склопиле тимот, се собрале за почелне со тренинзи, до некаде нели се рефлектираше врз некои резултати, меѓутоа Скопје влезе во еден добар ритам, 3-1-1, значи има 3 победи, 1 реми, 1 пораз, тој од пораз кој што го имаше од Беласица во Струмица, ремито со екипата на Шкенди Речино домашен терен, најефикасен напад, 16 постигнати погодоци и 8 примени, 10 бодови на своето конто. Она што зборував за Новаци, повлезо на новиот спонзор за дување позитивни ветри, што таму видите Новаци на високото 6-то место, одличен старт, 9 бодови на своето конто, 3 победи, 2 порази, 8-8-0, нели гол разликата, позитивна гол разлика, позитивна 0. Следува Охрид со 8 бодови, Охрид кој што најави амбиции за влез во првата македонска фудбалска лига,
е во една интересна ситуација каде што ќе мора сериозно веќе да го следи ритмот на Брегалница и Беласица и Кожув, па и Шкендија Рачино, затоа што ќе му биде наистина тешко на Охрид ако сака да се обезбеди директен влез во првата македонска фудбалска лига, затоа што веќе гледате дека Брегалница, Беласица по полека некако одвојува тука и Кожув, па и Шкендија Рачино, овие се 4 екипи кои што имаат двоцифрена, поточно 5 екипи со Скопје кои што имаат двоцифрена предност. Потоа следува тимот на Детонит Плачковица на 8-та позиција со 7 бодови на своето конто, како и Осогово. И овие две екипи ќе се соочат во следното коло. Идентична форма, имаат 2 победи, имаат исто така и по едно, можеби тука ајде некој надпрев кој што 2 порази и 1 реми кој што го направија екипите, имаат учинок сличен од аспект на погодоци, 7-7 постигнати погодоци, 4-6 примени, по 7 бодови го делат тоа 8 место, ќе видиме што ќе донесе овој дуел веќе во следното коло, кога ќе се соочат овие две екипи. Понатаму следува екипата на Тетек со 6 бодови, колку што има и Вардар Неготион 10-11 место, па Саса доаѓа овде со 5 бодови. Рударите имаат лош старт во новата сезона, не играат според посокуваното, ќе имаат навистина тешка сезона кога е во прашање борбата за опстанок, ќе видиме колку рударите ќе се рехабилитираат и ќе се вратат на тој победнички колосек со цел да се излечат некаде во горен дел од табелата, па доаѓа Слога Виница. Она кој што го зборував за тимот од Виница е дека има тука гледате една победа таа против Големо Коњери со 4 порази. Тимот од Виница има 6 постигнати погодици, од кои 5 се само против Големо Коњери, еден погодок кој што го постигнаа против Беласеност Национален превер не постигна погодоци, 7 примени со 3 бодови на своето конто, колку што има и Преспа од Ресен. Потоа следува победа со само 1 бод. Прилепската фудбалска гордост е на предпоследното место и на дното е Големо Коњери без бодови. Всушност овие две екипи веќе во следното коло ќе се соочат во директна дерби пресматка за тоа нели кој да дојде до прво сезонско слави или евентуално да ги поделат бодовите, па така да не се израдуваат на триумф. Најлоша одбрана има дефинитивно Големо Коњери со 22 примени погодоци. Најлош напад исто така Големо Коњери, само 2 постигнати погодоци, и ова е нели онај поразителен факт. Меѓутоа Големо Коњери е екипа која што свесно влезе во овој, ајде јас ќе речам, фудбалски ризик, знаејќи каква ќе биде сезоната, знаејќи ги нивните квалитети, пред се финансиите со кои што располага или буџетот овој тим, скромен, меѓутоа се игра, јас би рекол, од срце, чиста љубов, и ете, ако се укаже шанса за нешто позитивно, да се укаже шанса, таму ги води младиот тренер Јовица Блажевски, кој што ете има една можност да се докажува да напредува својата тренерска кариера. Ова е табелата која што имавме. Ќе спомнам овде и во делот на најдобрите стрелци кои што ги имаме во досега или во овие 5 одиграни кола. Најдобар стрелец во втората македонска фудбалска лига е Виктор Ангелов, фудбалер на Скопје, со 7 постигнати погодоци. 6 погодоци има Андреј Симеовски од Каменица Саса. Интересно за Симеовски е тоа што беше промовиран во Охрид, бидејќи минатата сезона беше најдобар стрелец, ми се чини со 14-15 погодоци кои што ги постигна за Саса. Практично Саса имаше одлична сезона минатата сезона. По најголем дел нели од погодоците ги постигна Андреј Симеовски, кој што потоа направи трансфер во Охрид. Таму беше промовиран, меѓутоа сплет на околности Симеовски одново се врати во Саса, не заигра воопшто за Охрид на официјален надпрев, освен на пријателски надпревари, и веќе гледаме дека Симеовски одново ми се чини дека ќе биде тој кој што ќе конкурира за најдобар стрелец или меѓу најдобрите стрелци, што затоа што веќе има 6 погодоци на 5 надпревари на второто место. По 5 погодоци има Тавеби Ислами од Кожув и Бојан Спирковски од Беласица. Она звучно големо осилување кое што го реши надпреварот против Детонит Плачковица. 4 погодоци има Стефан Јовановски од Новаци, веќе тука следуваат доста фудбалери со 3 погодоци. Накратко веќе ги скоментираме нив. Иван Глигоров, штипјанецот кој што од Брегалница замена во Охрид, Петар Гугулјанов од Кожув, Сашо Дуков кој што константно наназад години и години најдобар стрелец од Детонит Плачковица, Давид Карамачовски од Преспа, Даниел Карчевски од Брегалница, тука и младиот Даријан Тасев исто така од Брегалница, и двата фудбалери на Вардар Неготион, Насав Шабанов и Ѓорги Шишков. Голема листа на постигнати погодоци, со 2 погодоци имаме над 10 на фудбалери, со еден погодок повеќе од 40 фудбалери можеби, а автоголови се постигнати вкупно 4.
Михо Андреевски од Големо Конјере, Албро Каба од Охрид, Филип Анасиевски од Детонит Плочковици, Дино Најдовски од Скопје се 4 фудбалери кои што досега се постигнаа автоголови. Ова беше листа најдобри стрелци. Ќе одеме сега да видиме што ќе донесе следното коло. И знаете стандардно, нели, ќе најавиме со време кој натпревар ќе може да го следите на МНЕТ телевизија од оваа 6-та рунда. Ќе видиме кој ќе биде звучен интересен натпревар за да го проследите преку директен пренос на МНЕТ телевизија. Новаци, Каменица Саса, кажав, ова е натпревар каде што Саса ќе мора да најде начин како да стигне до, нели, таа победничка, до таа победа, за да продолжи во некој победнички ритм, да се врати на победите. Новаци со триумф дефинитивно ќе има значителен скок на самата табела. Брегалница како голем фаворит, слободно ќе речем и апсолутен фаворит пред верената публика во Штип на градски стадион ќе ја пречека Преспа. Вардар неготивно против Охрид. Она што можеби ќе значи знак на предпазливо. Вардар неготивно знае многу добро да игра со фаворити. Вардар неготивно знае да на свој терен да биде доста опасен против фаворити. Лани знаете дека, нели, тука Брегалница загуби со минимално 1-0, меѓутоа загуби 3 важни бодови и тоа всушност одлучи да Брегалница не патува во првата лига. Кожув против Скопје, победа Големо Конјере, ова е дуелот кој што го спомнав на две екипи кои што ќе претендира, нели, за да дојдат до прво сезонско слави. Сокол од Детонит Плочковица, дуел кој што ќе биде доста неизвестен, особено ќе се потпира на поддршката од верените навивачи. Домашен терен, тоа ќе биде предно за нив. Детонит Плочковица ќе се потпира можеби на некоја форма која што, ајде, според играчите кои што ги има, е поквалитетното Сокол, меѓутоа ќе видиме колку ќе може тоа да го оправда. Шкенди речено Слога Виница, Шкенди речено ќе бара триумф за да се врати на победничките патеки, за да после она реми кој што го имаше во Радовиш, меѓутоа и за да продолжи да го напаѓа врвот. Од друга страна Слога Виница само триумф ќе биде позитивен исход за нив. Реми не знам колку ќе биде во полза, меѓутоа нормално дека ќе биде пак по-позитивен резултат отколку пораз, затоа што нов пораз за Слога Виница ќе значи и длабока резултатска криза. Тетекс Беласица во Тетово. Тетекс на домашен терен знае да биде доста опасен, доста неизвестен, доста непредвидлив. Беласица веќе ќе има некој посериозен тест, особено на гостински терен. Струмичени веќе ќе бидат исправени пред еден доста навистина предизвик, да видиме колку, нели, четата на Александар Стојанов ќе може да се пробие во Тетово, да освои Тетово и во Струмица се врати со 3 бодови. Ова најавата за 6-то коло, спомнав уште еднаш дека, нели, ќе информираме кој натпревар ќе оди директно на МНЕТ телевизија, затоа што од тоа што можеме да го видиме доста неизвестни надпревари. Дефинитивно ми се чини дека во Кочани, па и на надпреварот меѓу Шкенди речено Слога Виница ќе имаме доста неизвестни надпревари, каде што, како што кажав, ќе се бара секако бодови. Мислам дека фокусот ќе биде тука некаде, додека пак секако и во Гевгелија ќе видиме дерби од горниот дел на табелата, Кожув против Скопје. Кожув нема пораз, Скопје предводот Александар Таневски ќе се обиде прв да триумфира во Гевгелија, меѓутоа прв и да го победи воопшто тимот на Кожув. Ова беше горе-долу се она што го направивме како анализа и се она што можеме да го очекуваме од новата сезона. Уште еднаш ќе потсетам дека навистина одличен старт имаме во новата сезона. За сега она што можеме да го видиме, проследивте доста, нели, надпревари преку пренос на МНЕТ телевизија. Слободно ќе кажам дека нашата соработка со Фудбалската федерација на Македонија продолжи во сезона 2025-2026. Надпреварите ги следите преку директен преноси, некои што се возбудливи и секако преку статистика со коментатор со цел да ја доловиме самата атмосфера од фудбалските терени широм Македонија. Уште еднаш ќе потенцирам, ќе видиме кој надпревар ќе го пренесуваме на МНЕТ телевизија. Во секој случај ќе биде доста неизвестно коло и ми се чини дека ова коло ќе биде пресудно, особено за горен дел од табелата, и можеме веќе ќе ги издвоиме екипите кои што ќе се борат за прва лига, екипите кои што ќе се борат можеби за бараж, можеби некаде да бидат да високо да котираат всушност, како и екипите кои што ќе се одвојуваат или ќе се борат за опстанок пред се тој надпревар кој што ќе одлучи за тоа кои екипи ќе се борат, ќе биде во Прилеп, каде што ќе се соочат Победа и Големо Конјере во дуел на две екипи кои што досега потврлија во целост и две екипи кои што ќе, нели, сакаат да стигнат до прво сезонско славие. Почитувани гледачи на МНЕТ телевизија, ова беше се што подготвивме овој спортски магазин кој што од самите почетоци го посветивме на македонскиот спорт. Останете понатаму со програмата на МНЕТ телевизија и спортски поздрав до следно видување.